Бумеранг. Прво, ви е многу интересен концептот, интересна идејата, одлична идејата. Бидејќи секогаш на учениците им велиме дека пазете како се однесувате во средно училиште, карактерот кој што ќе го покажете, постапките, ве паметат учениците, соучениците, професорите, значи цела генерација, генерации, сите генерации што се во тој момент во училиште, ве паметат такви. Утре може да бидете на било која позиција, но вие ќе останете оној од средно, каков и да е епитет кој што го носите. Бумеранг во случајот мене ми е Игор Антов, ученикот кој што ме предложи за оваа емисија. Многу сум му благодарна, бидејќи Игор Антов е од оние ретки ученици кои дојде, ми се обрати и ми кажа: професорке, кога ги обработуваме делата, на моменти делува дека излегуваме надвор од темата, па потоа кога ќе отидам дома, ќе одспијам и ќе размислам колку ме допрело тоа дело, колку ме допрел тој разговор и колку ми променил мислење. И тоа е професорот кој што сигнификантно се истакна барем во мои очи за времето моје во Ѓорги Димитров, поради причините што беше волна да искочи од традиционалните рамки на предавање и да ни понуди некои перспективи, да отвори дискусии кои што сепак се неопходни за средношколец во тие години. Значи, тие се оние деца, тој е тој бумеранг, кога ќе ги сретнете, кога ќе ве прегрнат, кога ќе ви собратат на ти, бидејќи веќе ја надминале бариерата, а сепак сте останале авторитет, и тие се тие пријателства за цел живот. Тој е тој бумеранг. Бумеранг од децата најмногу креативност. Креативност, затоа и јас секогаш моите слики секогаш ги менувам и немам некоја фаза. Една па 10 години не ми траја, на 2-3 години ностоп нешто менувам. И затоа што и црпам идеи од децата, децата црпаат од мене. Тоа и музиката. И музиката ја пратам цело време што се случува. Од тоа што слушаат децата, јас што слушам и ја пренесувам исто, и тука имам некој добар фидбек во тоа што го пренесувам јас на мене и на моите деца. Бумерангот за мене, оно што морам прво да го кажам е дека тоа
што некогаш, да речам пред 8 години, го правев како хоби, денес ми прерасна во професија. Значи, успеав да најдам нешто што од една страна ми представува задоволство, но од друга страна ми представува некој кариерен пат. Така што тоа е најголемиот бумеранг за мене од сево ова што го правам. Друг бумеранг, како можам да спомнам уште еден, е тоа што она што го правам во нашата земја ми представува многу голем мотив за јас да останам во истата и со сите промени што ги гледам од нашата работа, да кај мене расте желбата дека ќе придонесам за општеството, но и ми расте вербата дека навистина нешто се менува кај нас. Бумеранке, кога ќе те сретнат на улица минати сегашни членови и искрено ќе те поздрават и несебично ќе споделат што им се случува во животот. Бумеранке, кога честиташ на родителите за успехот на неговото дете, а тоа вели и вие имате голем дел во ова дело што е денес. Бумеранке, кога инструктори се твоите ученици и се одлични примери за младите генерации, ги применуваат твоите методи, а стануваат по-добри учители од тебе. Sure.
ќе јас го пренесам моето знаење на база на стручност, стручна подлога, а ми се враќа целиот тој животен ентузијазам што го гледам кај учениците. Ми се враќа како на некој начин да ми подарува дел од својот животен елан и ме потикнува да се чувствувам исто така млад како што се они. Како бумеранг ми се враќа, најбитното е љубовта нивна кон мене и почита која што ми ја дават. Мене не треба повеќе друго ништо да ми враќа, така да кога ќе се сретнеме на улица или било каде, секојаш ме поздравуваат, пријатни се, насмејани се, така да тоа ми е најголемо задоволство. Значи, најубава работа според мене е човек да работи со деца, посебно со млади, затоа што тие се, да речеме, без сего имаат чиста енергија. И тоа е еден круг на енергија кој што, сега зборам за нашите наставници, кој што прекрасно врти на секој час преку цела година, секоја година. Значи, тоа е првата цела, крајната цела е да бидеме едно големо семејство и да останеме пријатели, затоа што ние имаме ученици кои што веќе се на музичка академија, во средното музичко училиште, значи кои што го одбрале патот професионално да се занимаваат со тоа, некои од нив веќе почнаа и да предаваат во нашиот центар, така да на кратко тоа би било најголемиот бумеранг, да кажам лично за мене. Моето мото или мојот бумеранг во животот е влогот во образованието, е влог во иднината на човештвото. Така да се што вложи во моето образование формално, а повеќе неформално и информално, ме направи тоа што сум. Мојата класна, кога дојдов да не знаев дека она е директор, раководител на ово училиште, ги следев конкурсите за работа и после долго време чекање за се запослам како професор по физичко воспитување. Гледајќи го огласот, видов барат професор по физичко во гимназијата Орце Никола. Не знаете со каква среќа и емоции дотрчав и ги оставив документите. Коцките од мозаикот се склопија. После месец дена добив телефонски повик дека сум примена на работното место професор по физичко воспитание. Ете го тој бумеранг меѓу професор и ученик. Она
како незин ученик, ми возврати, ми ја исполни желбата, ми го исполни сонот. Сега јавно и се заблагодарувам, но знам дека повратното и кај незе е гордоста, задоволството, бидејќи примила професор кој ги сака децата и кој е успешен во тоа што го работи. Можам да кажам дека не е бумеранг во прашање, туку бумеранзи во прашање. Поаѓајќи од тоа дека и ние како наставници воедно сме човечки суштества кои што честопати се наоѓаме и во немили ситуации. Во таква една ситуација кога сум се нашла и јас лично, ученик кој што застапил во одбрана на мене со име и презиме, ми беше една потврда, нели, во, да кажам, тој бумеранг, тоа ми беше бумерангот за моето повеќе, еве да кажам, децениско работење во оваа професија. Другиот бумеранг би бил, може би, кога учениците вклучуваат за во некаков проблем, по решавање на некој проблем, кога споделуваат најинтимни, најболни моменти од нивниот живот и бараат искрено мислење од тебе. Верувам дека овие бумеранзи се не само должност кај нас, наставниците, туку воедно се ја даваат и она човечка и хумана димензија во нашето работење, кој што за жал некогаш и го забораваме, губејќи се во тие електронски уреди, особено денеска во онлайн наставата, кога се поедноставува односот на наставникот со детето како однос со некој ладен, рационален ум. Така да, бумеранзите тесно ми се врзани буквално со тој хуман момент во мојата работа и во односот со учениците. It takes to fool this down. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Leave my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time.